Разговараме со министерот за земјоделство Трајан Димковски за доста актуелни и интересни теми што се сега важни во земјоделството. Најнапред ќе ве прашам за зелената нафта. Е најавте до крајот на месецот дека ќе профункционира нешто што одамна се чекаше кај земјоделците. До каде се работите? Видовме потпишан договорот, но сега сите ги чекаат картичките и каде треба да се обратат за картички за зелена нафта. Да, точно го рековте, ова е актуелна сезона и сега е моментот кога многу актуелни и отворени прашања има во земјоделството. Конкретно што се однесува до зелената нафта, договорот е потпишан, ние очекуваме во наредни неколку дена, што се вели на една рака се броја деновите кога ќе почне испорака и на првите зелени картички. Идејата е да, и тоа го работиме институционално во организација со платежната агенција, да преку нашите подрачни единици самите земјоделци доаѓаат и ги подигнуваат овие картички. Предвидени се 30% да се субвенционираат од трошоците. Експерти ја имаат направено веќе распределбата по кои култури, но еве малку да објасниме дали значи тоа дека секој што има овоштарник ќе добие исто или пак зависи од културата што е пријавено, како е пријавено, бидејќи се работи нели на принципот на што имат пријавено за субвенција. Точно, се работи на принципот што имат пријавени во 2018 година се земени реперите, односно самите површини кои што се пријавени во минатата година. Ова значи дека, го рековте убаво примерот со овоштарство, бидејќи пред година дена ние во овоштарство предходно беше субвенционирано сите овошни култури со една ставка. Но направивме една анализа во зависност од трошоците кои што ги имат самите култури и направивме градација, ако може да кажем така, реорганизација малку во таа мерка, со тоа што направивме три категории, каде што во првата секако дека влегуваат јаболкото, круша, праска, слива, оние поинтензивни култури кои носат и многу повеќе трошоци на самите земјоделци, потоа следуваат рибизли, малини, капини и други во таа група, и третата се ореви, каде што секако и во ова, сега кога ќе дојде до прераспределбата на зелената нафта и трошоците кои што се прават, најмногу добиваат овие кои што произведуваат овоштарите по интензивни култури. Е сега кога зборуваме за методологијата, методологијата е направена да 30% од потрошувачката за нафта бидат субвенционирани од државата. Пример, ќе кажам дека доколку 9000 денари е потребно за одржување за нафта во овоштарниците, како што се јаболка, крушка, слива, праска, во тој случај, значи 30% ќе бидат доделени на земјоделците или тоа е некаде 2800. Помножено со бројот на хектари ќе се одреди секој сам. Точно. Има ли горен лимит и долен лимит? Ова е доста битно да го потенцираме, постојат и горниот и долниот лимит, но ние работевме малку поинтензивно и да ги разгледувавме анализите повеќе во долниот лимит како би настапиле. Направивме да од 0,1 декар до 1 хектар сите земјоделци кои ќе бидат испод 500 денари, тоа е долниот лимит, значи минимум износот на картичката ќе биде 500 денари во зависност од минималните површини, така да направиме и кога зборуваме, и тоа е еден друг пристап кога правиме ние, што е оној социјален аспект и развојен аспект. Секако дека во овој дел, ова е оној повеќе доминира социјалниот аспект во минимумот, додека оној максимумот го ставивме, дека сепак прва година одвоивме ограничени средства на пари, значи се работи за 200 милиони денари во буџетот, каде што очекуваме 55.000 картички да бидат дистрибуирани, максимумот е, пардон, 100.000 денари. Со овие картички ќе набавуваат нафта, но освен нафтата, сега што е актуелна, нели, после жетва има орања, има доста и репроматериали во земјоделството што се набавуваат. Симболично се вклучивте во кампањата Мој ДДВ, дали е тоа порака до земјоделците? Токму така, пораката за земјоделците, знаеме дека земјоделците покрај оние маркетни трошоци, односно секојдневни потрошувачка кошница што ја викаме што е потребно за да се купат, многу повеќе, бидејќи сепак и добар дел и произведуваат, и ако погледнеме тоа аспект, земјоделците има дел од свое производство на храна, но она многу побитната специфика што сакаме и таа порака да ја пратиме е дека знаеме земјоделците набавуваат големи количини на семенски материјали, репроматеријали, вклучувајќи ѓубриво, препарати, пестициди. И во тој случај, значи, еден апел до земјоделците секаде каде што идат да си побарат фискални сметки, да ги искористат, многу е лесно да се симне апликацијата, бидејќи на ваков начин парите токму преку собирањето, односно преку ДДВ на плаќањето, се канализираат и во директните плаќања, односно субвенциите, парите им се враќаат назад. Осема Кузо за грај, каква е состојбата со проценките на штетите во Преспа, во Долна Преспа?
Невремето што се случи до 5 август, инаку сите пријавувања идат преку општината, локалната самоуправа, до 5 август е крајниот рок каде што земјоделците треба да си поднесат барање, се работи интензивно со пријавувањето, односно со завршување на оваа фаза со прибирање на барањата и проценките, се знае дека општината, односно советите усвојуваат елаборати кои потоа ги доставува до владината комисија која што потоа има еден втор процес во кој што тоа треба да заврши многу брзо.